Тој пристап се темели на проценката дека сите земји во регионот, вклучително и нашата, имаат ист идентичен епидемиолошки ризик и иста епидемиолошка состојба. Ние видовме пораст на бројот на новодијагностицирани пациенти нешто порано од останатите земји. Сега апсолутно сите земји во регионот се соочуваат со тоа. И Бугарија, и Србија, и Албанија, и Косово, и во Босна исто така. Сметам дека први изреагиравме и започнавме со едно интензивно тестирање на огромен број контакти на претходно дијагностицираните заболени, што ни овозможи да за кратко време ги ставиме во изолација со цел да не ја шират болеста. Се соочивме и со проблеми, ова што го кажав претходно, однос на давањето на податоци и така натаму, меѓутоа верувам дека има механизми со кои што и тие проблеми ќе се надминат. Во смисла на тоа дека имаме сличен епидемиолошки ризик и слична епидемиолошка состојба врз основа на билатералните контакти со сите соседни земји, а врз основа на анализата на последните ново дијагностицирани случаи, поврзаноста со кластерите и анализата на поединечните земји, сите од регионот, во текот на овој викенд ќе донесеме соодветна одлука.